На Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински во Прилеп Штипскиот народен театар освои три награди за представата Лазаревото писмо. Наградата за најдобра режија ја понесе Лјупчо Ѓоргиевски за оваа представа која доби и награда за музика и драматизација, додека пак за најдобра представа на фестивалот беше прогласена Трудна приказна во изведба на театар комедија од Скопје. Денес во Прилеп беа прогласени наградените, а вечер со доделување на наградите и со изведба на мюзиклот Тајно моја на македонската опера и балет во чест на наградените завршува 52-то издание на фестивалот. 52-то издание на фестивалот Војдан Чернодрински во состав Митко Маджунков, Слободан Деспотовски и Братислав Димитров одлучи дека режијата на Лјупчо Ѓоргиевски за представата Лазаревото писмо е најдобрата, исто така и драматизацијата и музиката. Сакам да искажам огромна благодарност до целокупниот ансамбл, до сите вработени во Центарот за култура Ацо Шопов, благодарејќи на нив, благодарејќи на сите овие награди, без нив немаше да има ниту една награда. Штипскиот народен театар на овој македонски театарски фестивал учествува секоја година. Нови три награди ги освојува по пауза од 9 години.